Повеќе од 100 прилепчани, вработени во јавните претпријатија и доброволци, утринава по втор пат заминаа за Скопје, како помош за настраданите подрачја од поплавите. Прилепчани ќе им помагаат на настраданите жители околу расчистувањето на теренот и нивните домови од големите наноси на кал и ѓубре. Дел од оние кои заминаа денеска беа таму и вчера. Велат дека ситуацијата е катастрофална, но дека сите помагаат максимално и очекуваат таа да се среди во најбрз можен рок. Состојбата на теренот е многу лоша. Катастрофално, нешто народот пишти, знаеш. Има доста, така, сето е расипано, сето му е на народот уништено, поплавено. А се работеше многу, се вадеше од тоа подрумите, од избите, што има и ствари, многу имаше блато, кал. Тоа е катастрофа, ужас. Ние бевне од комуналец 20 души, 20 работници. Бевне распоредени во три групи. Уба работа се заврши, благодарение, така што можеме, максимум се дадено од нас и луѓето беа презадоволни од нашата работа. Состојбата е многу критична. Се се фрлаше надвор. Блато многу. Тешка работа, тешка ситуација. Што чистевте вие? Подрумите, подрумите надвор, ме сфаќаш, двороите. Тоа е. Колку време според вас би требало да се исчисти целиот тој шут? Многу време треба. Сета механизација е во тек и многу треба да чисти. Луѓето се уплашени, стресени. Не знам како да кажам. Дали има доволно екипи што им помагаат? Има, има. Има доволно екипи, механизација, се. Дел пак од доброволците денеска за прв пат заминаа за Скопје. Велат дека секој треба да помогне во оваа ситуација според своите сили и можности. Да помогнеме како луѓе, хуманисти. Несреќата да ги стрефи луѓето и на било каков начин да помогнеме, колку што можеме, нормално. Порачувам на сите граѓани да учествуваат во овие хуманитарни акции. Сакаме да помогнеме луѓево, што можеме. Нешто да му помогнеме, да му чистиме таму, да креваме, да ги спасиме и тие се мача. Помогнеме, едноставно да покажеме хуманост како граѓани на Прилеп, дека ова може да се случи на секого и на секаде. Не дај Боже, можеби ние ќе имаме потреба еден ден. Со конвојот од Прилеп денеска заминаа и екипи на итната медицинска помош и противпожарната бригада. Вчера бевме таму, состојбата е загрижувачка, меѓутоа со огромни напори на сите екипи кои што во цела Македонија ги има, некако се дојдени до некоја, ајде да речам, завршна фаза, меѓутоа она гледка е страмотна да се гледа таму и луѓето кои што му се случиле несреќите се многу ожалостени, многу се испоштени. Инаку ние денеска повторно одиме во населеното место Стајковци, имаме 80 луѓе кои што активно ќе работат и уште 20 луѓе пратечки екипи. Екипите од Прилеп велат дека ќе одат во Скопје се додека има потреба од помош.